прочитаме текстот од Јоване, овој, 12 глава, и потоа ќе видиме што можеме да кажеме од него. На другиот ден мноштво народ кој беше дошол на празникот, кога чуја дека Исус доаѓа во Јерусалим, зедоа палмови гранчиња и излегоа да го пречекаат и викаа велејки: Осана, благословен е кој доаѓа во името Господова, царот Израелов. А Исусот како најде едно, седна на него како што осле би требало. Испуштен, ова е оригинален текст, но има граматичка грешка. Седна на него како што е напишено: Не плаши се, керко Сионова, еве царот твој иде седејки на магаре. Но ова учениците не го разбраа. Ако го се прослави Исус, тогаш се сетија дека тоа беше напишено за него и дека тие му го направија тоа. Народот што беше со него, кога тој го извика Лазар од гробот и го воскресна од мртвите, сведочеше. Затоа и го пречека народот, зашто беше чул дека тоа чудо го направи тој. А фарисеите си велеа меѓу себе: гледате ли дека ништо не помага? Ете, светот тргна по него. Така, довде. Значи, говориме за мотивите оваа вечер. Следењето на Христос со правилни мотиви, зашто очигледно луѓето кои го пречекаа тој ден нема вистински мотиви. Ќе кажуваме нешто за тоа, ќе кажеме, ќе видиме. И во самиот текст гледаме дека откако чуја дека Лазар воскреснал од мртвите, народот го беше со него, зашто беше чул дека тоа чудо го направи. Има и некои други работи, па и учениците дури не разбираа некој нешто. Факт е дека го гледаме тоа и денеска, и колку што повеќе и години живот поминуваат, и колку повеќе во црква сме, можеме да видиме и да се разочараме од луѓе кои низ сите овие години биле во црква, некои дури и во служба, и со годините не само што напуштиле служби, туку ги нема повеќе и во црквите. Различни се причините кај различните луѓе за нивното отсуство. Некои луѓе во личниот живот или во службата се соочиле со нешто што не ги очекувале. Нештата не се развивале како што посакуваат. Некои се разочарале од луѓе. Некои пак не биле задоволни од одговори што ги чуле на прашања што ги поставиле во врска со Бог, со Библијата. Не им се допаднал одговорот, не им се допаднала представата што им се опишува за Бог, библиската представа. Сакаат полиберално или похуманистичко учење, останале скептични, се разочарале и напуштиле. Може да бидат различни тие причини. Некои отстапиле поради грев, некои се вратиле во светот зашто светот им бил посладок и така натаму. Но тоа не не зачудува и не би требало да не зачуди, зашто и во Библијата гледаме, и во Новиот Завет полне со такви случаеви. И самиот Господ Исус Христос 4 дена после Пасха ќе биде предаден не од некој од надвор, туку од еден кој беше негов следбеник, се нарекуваше негов ученик, одеше со него долги години. Во други случаи исто така гледаме како, например, апостолите, оние кои што ќе тргнаа со апостолите, потоа се отргнуваа поради некакви причини. Има еден случај запишан во 8 глава на делата за еден Симон, наречен магиосник, кој декларираше, исповеда дека поверува во Христос, дури и беше крстен. Но еден момент отиде кај апостолите и им рече: ви пари, дајте ми од вашите дарови, ракоположете ме, за да ги добиам вашите способности, за да го импресионирам народот. И апостолите го отргнаа и потоа традицијата вели дека тој човек заминал по сосема други патишта. Апостол Павле на многу места тагува за луѓе што биле во неговото окружување. Например, за Дима спомнува и во Тимотеј, и во Филемон, за неговиот ученик, човек кој го придружувал во службата, меѓутоа отишол бидејќи светот му бил подраг.
Петар и Јован постојано предупредуваат на многу места, и во второто послание на Петар, во третото послание на Јован, за луѓе кои ќе дојдат, ќе се декларираат како Христови следбеници, меѓутоа нивната цел ќе биде да го ограбат стадото, да го излажат со лажни учења и на некој друг начин да манипулираат со нив. Иако, значи, може да се различни причините за сето тоа, за тргнување по други патишта, луѓе кои декларирале дека го следат Христос, сепак коренот на сите тие проблеми е или непознавањето на вистинскиот Христос од почетокот, тоест или таквите никогаш е немале вистинската представа за Христовиот идентитет, или пак некаде по патот на верата го загубиле вистинскиот идентитет на Христос, тоест почнале да си градат очекувања, надеж за благослови или за некакви други задоволувања од покакви што воопшто и не се ни ветени во Библијата. Тоест, нивната представа за Христос и очекувањето од Христос веќе се оддалечуваат од она што Библијата ни вели дека Христос е и она што тој навистина делото што тој го изврши за нас. А познавањето на Христос, тоест познавањето на библискиот Христос е клучно, важно за нас, за нашата вера и воопшто за нашата судбина, вечна судбина. Ова е од посланието, текстот што го прочитавме од Евангелието на апостол Јован. Кога го завршува посланието на крајот, еден од последните стихови, тоест 31 стих на 20 глава, тој вели: сето ова што ви го напишав, сите овие 20 глави, со сите ова чуда внатре, со сите теолошки вистини и така натаму, сето тоа е за да поверувате дека Исус е Христос, тоест Месијата и Син Божи, и верувајки да имате живот вечен. Сето тоа е на крајот на краиштата да верувате во вистинскиот Исус, а тоа ќе ви донесе вечен живот. Нашиот вечен живот зависи од тоа во кој Исус веруваме, во какви надежи градиме во Него. И на крајот на краиштата какви ни се мотивите да го следиме. Зошто ако разбираме кој е навистина Исус, правилно разбираме, тогаш ќе имаме вечен живот. И тогаш очекувањата ќе ни бидат правилни. И тогаш нема да се разочаруваме. И тогаш нема да отпаднеме, да се откажеме од вистинскиот пат. Да се вратиме на неговото влегување. Дали е триумфално или трагично. Некој вела дека е триумфално влегување, некој вела дека е трагично влегување. Самиот Господ Исус на неговото влегување во Ерусалим гледаше како на еден трагичен чин, зашто додека народот го пречекуваше со палмови гранчиња, тој самиот плачеше. Гледајќи го Ерусалим од Масеновата гора, влегувајќи од Витинија, тој заплака за градот, зашто знаеше дека истиот тој народ кој го дочекува со овации, осана, спасине и прифаќајќи го како цар, во наредните неколку дена ќе се свртат, ќе се одбратат од него и ќе го бара и ќе ја барат неговата смрт. Тој знаеше дека тој народ бара поинаков цар од самиот Исус Христос. Тој знаеше дека тој народ има поинакви очекувања од оние што Господ Исус дојде да им ги понуди. Тој знаеше дека тие бараат, очекуваат политички цар кој ќе донесе ослободување од Рим. Тој знаеше дека таа толпа што е собрана, 100.000 народ, после неколку дена ќе викне распни го и со тоа ќе си ја избере својата судбина, вечна судбина. Затоа Господ Исус гледаше на неговото влегување како на трагичен чин. Тој знаеше дека тоа негово влегување и се што ќе направи, и начинот на кој ќе се објави, и наредните настани ќе иницираат трагичен крај на тие луѓе.
ова влегување во Ерусалим е настан, библиски настан, кој сите евангелисти го одразуваат. Никој не го испушта. Ретки се моментите од Христовото служење кои се опишани од сите евангелисти. Дури служењето, искушението во пустината не е опишано од сите евангелисти. Но овој настан е опишан од сите, зашто е клучен настан. Овој настан ќе предизвика на крајот Христос, тоест ќе го сврте тркалото, кој на крајот ќе заврши со Христовата смрт и воскресение. А тоа е така зашто Христос од тој момент, знаејќи дека му доаѓа крајот, почна да прави се спротивно од она што правеше до тој момент. До тој момент Господ Исус Христос до неговото влегување во Ерусалим правеше чуда, лекуваше, воскреснуваше. Само еден ден пред тоа го воскресна Лазар. Хранеше луѓе. И го криеше својот месијански идентитет. Забрануваше луѓето да говорат за неговите чуда, луѓето да објавуват дека тој е Спасителот или Месијата. Кога, например, ќе исцелеше некој, тој му забрануваше да кажува за тоа. Кога демоните објавија дека тој е светиот на Бог, тој ги замолкна, им рече да молчат. Кога учениците ја видоа неговата трансформација, трансфигурација, кога тој се објава во небесна слава, тогаш Господ им рече на тие ученици на никого да не кажуваат. Има само еден исклучок. Во сите евангелија само исклучок, и гледаме само еден исклучок во кој што Господ Исус пред некој надвор кажа дека е Месијата. Тоа е случајот со Самарјанката. Во сите други случаеви Христос го криеше својот месијански идентитет. А сега, кога влезе во Ерусалим, многу јасно откри кој е тој. И тоа го избра мигот кога има најмногу луѓе во Ерусалим, на најпосетуваниот или најзначајниот празник на евреите, на Педесетница, на Пасха, се извинувам, кога најмногу луѓе доаѓале во Ерусалим, евреи, да принесат жртва во храмот. 100.000, милион луѓе има од патници, или како да кажем, поклоници во Ерусалим. И на тој празник Христос постави на таква сцена во кој јасно се објави како Месијата, како оној што е ветен во Стариот Завет да седне на престолот, меѓутоа не на политичкиот престол, на престолот на срцата на луѓето, и да биде цар не само како со политичка власт, туку да биде цар кој ќе господари со срцата на луѓето, кој ќе господари со нивните животи, така што ќе ги избави од гревот, принесувајќи се во жртва. Тоа е неговото откривањето што го прави во Ерусалим во тоа време. Тој ја подготви таа сцена, тој во ова Евангелие не пишува, меѓутоа во другите Евангелии пишува дека тој им заповеда на учениците да донесат осле најавано, да го исполни пророштвото од Стариот Завет, од Захарија, и така да им покаже на луѓето дека тоа е Месијата за кој што говори Стариот Завет. И дури, значи многу јасно тој го направи, за прв пат така јасно. И дури кога викаа Осана и го прифатија и го дочекуваа како цар, фарисеите негодуваа и рекоа: зошто не им речеш да замолкнат? И тогаш Исус за прв пат рече нешто спротивно од поинаку. Нека викаат, зашто јас сум Месијата. Тоест, ако јас им речем да молчат, камењата ќе проговорат, тие ќе почнат да викаат Осана. Гледаме дека она што го правеше досега Господ Исус, да молчат, да не кажуваат, да не објавуваат кој е тој, сега тоа отворно вели: да, јас сум Месијата. Меѓутоа, ќе видиме сосема поинаков разбирање од она што ги има евреите. А кој е библиското разбирање? Самиот збор Месија значи помазаник или испратен од Бог. Месијата или концептот за Месија се појавува во Стариот Завет како оној кој ќе дојде да го спаси народот од гревот и да воведе вечно царство на мир и на правда.
Тоа е разбирањето што го дава Стариот Завет за Месијата. Помазаникот е испратениот од Бог. Во Стариот Завет царевите и другите цареви беа помазаници, беа помазани. Меѓутоа никој од нив не можеше да изврши онаа задача за Месијата што Бог имаше во предвид. Сите цареви погрешија по тој пат. Дури и Давид, царот по Божјото срце, и тој изврши сериозни представи. И Бог му вети на Давид, царот по Божјото срце: од твоето потомство ќе издигнам цар, кој ќе владее вечно во мир и во правда. Тој ќе изврши вистинската месијанска служба. Служба на спасение на народот, спасение од гревот. И тоа беше вистинското разбирање што го дава Стариот Завет за Месијата. И не само таа представа, имаме и други представи, не само како цар. Во умот и во главата на евреите во времето на Господ Исус, кога тој служи и влезе во Ерусалим, беше останата само представата за Месијата како политички цар и ништо повеќе од тоа. Кога Израел падна под римска власт, некаде 80 на 100 години пред Исус, евреите почнаа да градат концепција за Месијата, кој ќе биде политички цар, ќе го ослободи народот од Рим и ќе воспостави империја на евреите, со која ќе владеат на целиот свет. Тоа се изгради во последните 100 години пред Христовото раѓање. Тие заборавија на другите концепти што ги има за Месија во Стариот Завет. Например, се говори во Стариот Завет за Месија кој ќе биде слуга страдалник. Исаја говори неколку глави, посебно 53-та глава. Имаме концепт за Месијата кој ќе биде свештеник. И тоа првосвештеник од рангот на Мелхиседек, за тоа говори 110-тиот псалм. Има многу концепти во Стариот Завет за Месијата, кој Христос ги исполни совршено. Меѓутоа, проблемот на народот, што не го познаа, кога беше постен градот, е во тоа што тие изграде само едно единствено очекување за Месијата. Една единствена представа за Месијата. Онаа представа што они најмногу си ја сакаа во тој момент. А тоа е Месија кој ќе им даде политичка слобода и империја на евреите. Самото исполнување на пророштвото на Захарија, дека царот ќе влезе на нејавано осле, беше многу јасна порака до сите евреи, до сите тие поклоници што беа собрани таму, дека царот што доаѓа не влегува во Ерусалим за да го предизвика императорот на Рим и да објави војна, туку тој влегува како миротворец, оној кој носи мир. Пораката беше многу јасна. Самото исполнување на пророштвото го откри вистинскиот идентитет на тој цар. Христос и со тоа, со влегувањето во Ерусалим и откривањето на вистинскиот месијански идентитет, стави почеток на тие настани кои на крајот ќе доведат до исполнување на целта на неговото месијанство. Тој да стане пасхалното јагне кој го дава својот живот за гревовите на мнозина. И самиот Јован го започнува своето Евангелие на таков начин, кога Христос дојде да биде крстен од Јован Крстител. Самиот Јован во Евангелието открива дека тоа е пасхалното јагне, јагнето кое ќе биде принесено во жртва за гревовите на луѓето. И така Христос, знаејќи дека неговото време дошло, тој влезе во Ерусалим јасно за прв пат, јасно откривајќи го своето месијанство и целта заради која што тој доаѓа во Ерусалим, каков месија ќе треба да биде. И со тоа, нели, ги иницира тие настани. И ако можеме како една главна идеја да извлечеме од тоа што го прочитавме, од тоа како го пречекаа луѓето, зошто го пречекаа така и како ќе заврши сето тоа, можеме како една главна идеја на тој текст да извлечеме. Да го следиме Христос заради она што навистина е,
а не заради она што си мислиме дека можеме да го добиеме од него. Тоест, да го следиме Христос онака како што тој се објавува во Библијата, во Новиот Завет, во Стариот Завет, а не да следиме Христос како што ние сакаме да имаме и да очекуваме нешто што ние сакаме тој да не ги прави. Тоа е сериозниот проблем на современото христијанство. Денес се проповеда Христос како што никогаш не се објавува во Словото, во Библијата. И на луѓето им се ветуваат очекувања какви што Христос никогаш не ветил дека ќе исполни. И таквото евангелие што денес се проповеда, милиони луѓе турна во разочарување и отпаѓање од вистинскиот пат, бидејќи им бил проповедан поинаков Христос. Тоа е сериозен проблем. Раната црква никогаш не градала представи за Христос каков што денес се проповеда во многу цркви. Раната црква никогаш не очекувала нешта што денешната современата црква во голема мера очекува од Христос. И затоа ќе почнеме со она негативното. Да не го следиме Христос заради времените благослови кои си мислиме дека тој може да ни ги даде. Зашто во голема мера современите христијани, голем број од современите христијани го следат Христос поради благослови што им се ветуваат овдека на земјата дека ќе ги имаат. И доаѓа разочарувањето. Зашто она што го очекувале не го добиваат. Самата толпа, ајде да се вратиме пак на толпата. Таа толпа била составена од луѓе кои дошли на поклонение, 100.000, до 1 милион велат некои коментатори се собирале за време на Пасха. Многу народ во Ерусалим. Представете си толку народ со палмови гранчиња како извикуваат Осана и го прославуваат Исус како цар, го очекуваат така многу славно. Палмовите гранчиња се спомнуваат, овој настан, рековме, се спомнува во сите 4 евангелија, но палмовите гранчиња се спомнуваат само овдека, во Јован. Другите евангелисти не зборат. Всушност, палмови гранчиња се спомнуваат само 2 пати во Новиот Завет. И на двете места, во 2 различни книги ги спомнува Јован. Зошто ги спомнува и која е идејата на палмовите гранчиња? Јован во неговиот текст кој така сумаризиран за цветници, открива многу причини. Тој говори дека учениците не разбирале. Тој говори зошто народ се собрал, разбирајќи за воскресението претходниот ден. Тој говори за палмовите гранчиња. Единствен друг настан во историјата на еврејскиот народ, кога пак се спомнуваат палмови гранчиња и некој е дочекан со палмови гранчиња, е 200 години пред Христос, кога евреите извојуваа голема победа над некој противник. 200 години пред Исус. Империјата на Селевкидите, она крило од империјата на Александар Македонски кој зазеле Сирија, го окупирале Израел, Ерусалим и направиле големи штети. Се додека Јуда и Симон Макавеј, татко и син, не организирале востание. И со Божјо чудо успеале да го избркат сириските, селевкидските војски и да го ослободат Ерусалим. И кога се враќале од големата победа, затоа пишува во книгата на Макавеите, тие се дочекани со палмови гранчиња. И од тој момент во умот на еврејскиот народ, палмовите гранчиња се синоним за национална победа. Синоним за цареви, за цар кој доаѓа да донесе победа, тоест да доведе символ за националната борба, така да кажеме, на еврејскиот народ. И сега евреите, собрани од целата диаспора, го дочекуваат Исус со палмови гранчиња. И многу јасно прават асоциација со тој настан, кога
биле ослободени од непријател. Тие го дочекуваат како војсководец кој ќе донесе победа, национална победа во некое востание кој набрзо очекуваат да се случи. И таа своја идеја тие подкрепуваат пеејки еден псалм, пеејки го 118 псалм. Оно што го велат, нели, го повторуваат Осана, благословен оној кој доаѓа во Господното име, е цитат од 118 псалм, 25 од 26 стих. Меѓутоа, ако проверите во оригиналниот текст, во псалмот, ќе видите дека овдека евреите додаваат нешто што го нема таму. 118 псалм е дел од една серија на псалми кои се наречени алелујни псалми или псалми на славење на Бог. И тие псалми се пеат во некакви пригоди, ги пееле во литургиски цели евреите во Стариот Завет. Меѓутоа, народот овдека зима од тој псалм и со тој псалм сега го пречекува Господ Исус. И за да направи контекст, го додава овдека во текстот царот Израелев, кој воопшто го нема во псалмот. Овој псалм се пее за Јахве. Се дочекува Јахве, со тој се величи Јахве. Меѓутоа, овдека на цветници, евреите, пејки го тој псалм, додаваат царот на Израел. Тоа е сушност, сакат да кажат, еве, тоа е нашиот цар, кој ќе ни донесе слава. И кога го велат тоа Осана, кога го извикуваат, кога го пеат во псалмот кон Бог, значи спасине. Спасине како спасение кој доаѓа, духовно спасение. Меѓутоа, овдека, кога го додават и ова цар Израелев, веќе спасението добива политички контекст. А самиот збор Осана пак значи спасине веднаш. Во псалмот стои тоа спасине сега. А овдека велат само Осана, што пак значи спасине сега. Со други збори, кога го очекуваат Господ Исус, тие велат, еве, дојде времето за спасение. Поскоро спасине цару Израелев, ослободине од тоа робство. И дури, тие надежи, на крајот на текстот пишува, последните стихови, тие надежи буквално експлодирале, кога чуле само дека ден пред тоа, на 5 минути одене, што се вели во Витинија, Господ Исус воскреснал човек. Го воскреснал Лазар од мртвите. Па, ако тој може да воскресне човек од мртвите, како нема да не ословува? Значи, готово, завршена е работата. Тоа е надежта на народот во тоа време. И пишува дека и дури учениците, ај пак ќе го прочитаме тој стих, но учениците негови не го разбраа. Не разбраа зошто тој влезе на осле, не разбраа зошто тој плачеше, не разбраа која беше неговата мисија. Си имаа своји очекувања. И тие влегува во Ерусалим со своји очекувања. И потоа се разочараа. Кога го видоа нивниот Месија, како страда на крстот, како го погребуваат, с тоа беа погребани нивните надежи, нивните очекувања. Тие влегува во Ерусалим, очекувајќи да станат, и тоа го читаме во претходните денови се случувало, како се расправаат кој ќе седне десно и лево, кој ќе ги засеме во течките позиции во идното царство на Израел. И тие немаа вистински правилни очекувања. И затоа се разочараа. И кога потоа, после неколку на воскресението, ги сретна 20 ученици што одеа кон Емаус, и Господ Исус ги праша, што сте толку така разочарани? И ти му река, па ти од кај си, од небо да не си паднал, па сите знаат што се случи, ние толку се надевавме на тој, ајве што се случи, умре, го погреба. Па дури се некои жени таму не лажат дека воскреснал. Тоа беа очекувањето на учениците. Кога доаѓа разочарување? Кога не го добиваш она што сметаш дека ќе го добиеш. Кога нема да го добиеш она што ти сакаш да го добиеш. Народот и учениците сакаа нешто што Господ Исус воопшто немаше намера да им го даде.
ветувањата на Господ Исус беа сосема поинакви. Кога се разочаруваат христијаните? Кога се разочаруваме ние од црквата, од Бог, од сите тие работи? Колку луѓе се разочарале? Многу. Зошто се разочарале? Очигледно добиле нешто, тоест не добиле нешто што очекувале, а добиле нешто што не очекувале. И што треба да очекуваме од Бог? Ако го следиме Бог заради некои земни работи, за некои времени благослови, ќе се разочараме. Но ако го следиме Бог заради она што навистина тој дојде, никогаш нема да има разочарување. Нашата вера ќе биде расклатена и дури уништена, ако го следиме Бог заради некои ветување што ги даваат мнозина проповедници денес. Тие велат, кој ќе поверуваш, тогаш ќе бидеш сигурно богат, веќе крај, нема сиромаштија, нема беда, нема да има болести, само здравје, никакви разочарување, само успеси, само секогаш ќе бидеш радосен, секогаш секи ти оди добро во животот. Тоа се ветувањата што ги дават мнозина проповедници денес. Но што ако те нападне болест, како христијани? Многу христијани страдат од болести. Сериозни болести. Губат блиски луѓе. Што ако се случат во бракот некои работи, непријатни? Што ако децата, што сме ги гледале толку години, сме ги воспитувале, тргнат по друг пат, па дури се свртат против нас? Ке се речеме, кај е Бог, го нема Бог, се било лага. Во Евреите, во 11 глава, тамо е списокот на хероите на верата. И тамо од 29 стих пишува какви победи, какви неверојатни победи Бог дал на тие луѓе во списокот на верата. Дека разделувале море, како Мојсе, симнувале оган од небото, како Илија, раѓале деца на голема во старост, големи победи. Меѓутоа, веќе од 36 стих прави еден остар завој авторот и вели истите тие херои на верата били смевани, биле камшикувани, биле каменувани, биле затварани во затвор, биле оковувани, биле сечени со пила. Им се случувале неверојатни, биле во глад, во жет, во маки. Истите тие херои на верата. Така да, она што сака да го каже авторот е дека во Христојевиот живот ќе има и големи работи, но ќе има и непријатности. И дека вистинската награда всушност на сите тие херои на верата е небесниот град. И дека она што очекувале они го добили на крајот во Божјото царство. И ако ние се надеваме на Христос за небесниот град, тогаш нема разочарување. Нема да дојде разочарување, зашто мотивите се вистински. Затоа треба да го следиме Христос заради она што е. Тоа е Божиот Месија и Цар. Месијата кој дојде како доброволна жртва да се принесе за нашите гревови, да ни донесе спасение и вечен живот во Божјото царство. Тоа беше суштината на мисијата на Господ Исус Христос. Ако нашата вера се подпира на вистинската личност Господ Исус Христос и на делото што тој го изврши, тогаш нема да се разочараме. И во затвор да не пратат, нема да се разочараме. Може да искусиме просперитет, може да искусиме и мака. Може да имаме, да сме здрави како дрен, а може и болест да не нападне. Но ништо од сето тоа нема да влие на нашата вера, да биде поголема или помала. Зашто нашата вера се сведува во крајна мера на она што Христос навистина е. А можеме да бидеме сигурни, и овој текст ни го потврдува тоа, дека Христос е Месијата, помазаникот и Царот Божи, бидејќи тој исполни
пророштво од Стариот Завет. Многу се. А овдека Јован ни дава две од нив. Првото е самиот псалм кој народот го пееше. Осанили о Господи спасине, о Господи побрзај. Така го преведува псалмистот 118 псалм. Зборот осана го преведува како Господи спасени, Господи побрзај да не спасиш. Тоа е вистинското значење на зборот осана. Спасине сега, веднаш. Народ го пееше тој псалм. Меѓутоа интересно е дека Господ Исус како месијански псалм го цитираше овој, но не овие стихови. На друго место во Матеј тој цитираше на 2 стиха понапред. Тој го цитираше стихот: каменот што го отфрлиат зидарите стана камен темелник. Тој истиот псалм, но тоа е 23, 22, 23 стих. И всушност Господ Исус сака да каже: ке пеат од тој псалм, ке ме дочекат како цар, но ке ме отврлат. Но тој камен што го они ќе го отврлат, е тоа темелниот камен за спасението. Едно друго пророштво овдека спомнува Јован, значи две пророштва говори за исполнети. Псалм 118 и од Захарија, влегувањето со ослето. Захарија 9:9, каде што ели: ликува од радост керко Сионова, извикува керко Ерусалимска. Ете царот твој се враќа кај тебе, праведен е и со победоносна сила, кроток, седнат на магаре, рожба на магарец. Кроток. Јован цитира од Захарија, исто така, она што е запишено, дека се исполнува со неговото влегување на осле во Ерусалим, пророштво од Захарија, дека тоа е Месијата. Меѓутоа Јован го променува текстот. Не е истиот текст. И тој вели: не ликува од радост, че оригиналниот текст во Стариот Завет е ликува, тоест биди прерадосен, керко Ерусалимска. А пак Јован вели: не плаши се, керко Ерусалимска. Што е сосема спротивно од да ликуваш од радост. Не плаши се. Да ликуваш од радост значи да имаш голема причина за радост. А не плаши се, немаш причина за страх. Е тоа зашто нема друга причина. Јован пишува на христијани евреи кои живеат во време кога Ерусалим веќе го нема како град. Храмот го нема. Тие се растргани низ светот во гонења. И Јован сака да им каже: не плашете се. Не плашете се. Не можете да ликувате од радост, ама не плашете се. Зашто Христос, кој влезе во Ерусалим, е царот. И тој е цар и сега, се уште е цар. И ќе остане вечен цар. Нема причина за страх и за паника. Христос е царот кој владее, управува. Независно од тоа какви околности имате, во какви околности живеете. Но Јован го цитира овој текст од Захарија за да потенцира на вистинскиот карактер на Месијата. Тој влегува кроток како јагне, кроток да донесе мир, да донесе спасение. Тој не доаѓа на воинствен конј за да донесе војна, туку тој доаѓа на осле за да донесе мир. Истиот овој автор подоцна ќе пишува за Исус кој доаѓа на конј. Меѓутоа тоа е во Откровение. Таму тој ќе дојде на бел конј. И таму тој многу јасно ќе каже: царот кој влезе на осле во Ерусалим за да спаси е истиот оној кој ќе дојде да суди. И затоа во крајна мера Христос секогаш го исполнува својот план. Друго нешто на кое што можеме да се потпреме, заради кое можеме целосно да се потпреме на Господ Исус, е неговата служба во сила и слава. Тој изврши многу чуда и Јован опишува многу од тие чуда. А овдека е опишува дека тој седна на неоседлувано досега до тогаш осле. Ти да седнеш и веднаш да влезеш во град на такво осле, си е чудо. Нека проба некој неоседлувано осле да го јавне. Ќе има голема мака. Нема да може да се качи на прво место, не па да влезе во градот. Со тоа Господ Исус покажа дека има апсолутна власт над се, апсолутна контрола над се.
влегувајќи на таква посла. Не само што го откри својот вистински идентитет како Месија, но тој покажа дека има контрола над нештото. И не само над живите суштества, туку тој имаше апсолутна контрола на секој момент во времето. Тој можеше дури да ја темпира и својата смрт, така да ги подреди околностите и да го погоди точно моментот на неговата смрт. Обиди за негово убивање имаше многу до тој момент. Многу обиди имаше. Уште во 5 глава, ако учитаме само ова Евангелие според Јован, уште во 5 глава беше првиот обид, кога тој се обиде за божествен, луѓето се собраа да го убијат. И пишува Јован дека тој си помина иако беа собрани со камења во рацете, тој помина меѓу нив и ни влакно не му фалеше од главата. Не му беше дошло времето. Во 10 глава фарисеите го обвинија за богохулство, објавија смртна пресуда, ги земаа камењата да го каменуваат и пак не можеа ништо да направат. И овдека во време кога тој влегуваше во Ерусалим на цветници, пак фарисеите кажаа: овој станува опасен, да го убиеме. Правеа план. Меѓутоа, додека Христос не реши дека треба да биде убиен, никој не можеше ништо да му направи. Стоја Господ Исус покажуваше апсолутна контрола над се, над плановите на луѓето. Си правеа планове фарисеите, но тие не може да го остварат нивен план додека Христос не им дозволи. И кога дојде времето, и тогаш се случи она што требаше да се случи. Знаејќи дека се ближи неговото време, да се принесе во жртва, тој влезе во Ерусалим како Месијата, јас сум, да рече, јас сум Месијата, и да знаете, јас не сум оној Месија како што очекувате. И тој ги забрза. За 4 дена се случија сите оние нешта кои требаше да се случат на крајот. Христос контролираше се. Христос е Месијата, Христос е Божиот цар. Овдека, во овој текст, и оно што ќе се случи до крајот на седмицата, ќе изгледа како на моменте Христос да губи контрола. Тоест како оние што се против него, како да победуваат. Може да се спротивставуваме на Христос. Некои се спротивставуваа на Христос. И на момент изгледаше како да победуваат, да превзимаат иницијатива. Меѓутоа се покажа не на толку долг рок. После само еден ден се покажа дека таа нивна контрола на нештата, дека таа нивна победа не значи ништо. Фарисеите во 19 стих го пишува тоа Јован. Фарисеите во еден момент испаднаа во очај. И со иронија вели Јован во 19 стих, меѓу себе си велеа: гледате ли дека ништо не помага? Ете, светот тргна по него. Колку и да се обидуваме, што и да правиме, колку и планови да кроиме, колку и да го свртуваме народот против него, ништо не помага, ние сме безпомошни. И се сврте, за миг Христос дозволи да се сврте. Наедно сета таа толпа застана на страната на фарисеите. И ако не ја гледаме вечната перспектива, ако ние сме биле дел од тие настани таму, во тоа време, ќе си кажевме: готово е, Христос загуби контрола. Оној по кого што одеа сите се свртеа против него, крај со него. Така изгледаат работите. И многу пати и во нашиот живот така изгледаат работите. Има луѓе кои се бунтуваат против Бог. Има луѓе кои отворено војуваат против него. И на момент изгледа како да имаат иницијатива, превласт, како да победуваат. На крајот всушност се гледа на последната Пасха, на конечното триумфално влегување на Христос во небесниот град, се гледа неговата победа. И тој текст го пишува повторно Јован во Откровение, и тамо повторно има палмови гранчиња. Втор пат во Новиот Завет. Овдека и во Откровение, во она небесна цветница што се случува и опишена во Откровение 7 глава. И тамо вели: потоа видов и ете големо мноштво народ кој никој не можеше да го преброи, од сите племиња и колена, народи и јазици.
тие стоje пред престолот и пред јагнето, облечени во бели облеки и со палмови гранчиња во раците, и воскликнуваа со висок глас велејки: за спасението наше, слава на нашиот Бог, кој седи на престолот и на јагнето. Еве го, оној кој го убија, кого го погребаа, седи на престолот јагнето. И сите тие што таму со палмови гранчиња го прославуваат за спасението. Она заради кој што Христос на вистина дојде на земјата. Она што треба да биде вистинскиот мотив за нашето следење на Христос. Тоа е вистинскиот благослов. Тоа е вистинската награда. Тоа е причината зашто ние треба да го следиме Христос. Успеа да го раснат луѓето, успеа да го прободат со копје, меѓутоа тој ќе владее во целата вечност. И со него заедно оние кои го следат заради вистинската причина. И така на крајот, зошто го следиме? Говориме за разочарување. Многу луѓе се разочарале. Многу луѓе поминале и одовде и се разочарале. Некои очекувале, и знам такви, дека Христос ќе им даде добар брачен партнер. Им треба. Тоа е легитимна потреба. Не велам дека е лошо барањето и лоша потребата. Но не треба да биде причината заради која го следиме Христос. Некои очекувале или очекуваат дека ќе им греши проблемите во бракот. И тоа е легитимна причина. Меѓутоа, тоа не треба да е причината зашто да бидеме со него. Има луѓе кои очекувале дека материјално ќе просперираат. Болни луѓе доаѓале и се надевале дека ќе ги излекува Христос. Да, Христос лекува, но ултимативното исцеление е во Божјото царство. Зашто на крајот на краиштата нема конечно исцеление на земјата. Сите ни еден ден на крајот на краиштата поради болест, поради некаква причина, ќе се заминеме одовде. На крајот вистинското исцеление е во новите тела, нераспадливи што Христос ќе ни ги даде на небото. Тоа е исцелението на крајот на краиштата. Единствената причина за нашата верност треба да биде самиот Тој. Она што Тој е. Месија, цар, спасител. Тој е цар не едноставно, тој не дојде да биде цар над некој народ и да управува од политички престол. Тој дојде да биде цар на срцата на луѓето, да ги управува не економија или политика, туку да управува секоја постапка на луѓето, секоја мисла, секоја решение. Се да биде, тој да биде господар на се. Тој умре за нашите гревови, воскрес од мртвите и пак доаѓа да не воведе во неговото славно царство. Тоа е нашата надеж, тоа е нашето очекување. И јас сум бил разочаран единствено ако тоа не се случи. Но ако тоа не се случи, тогаш пак нема разочарување, зашто ние ќе бидеме нема вечен живот, нема ништо. Но знам дека тоа ќе се случи и тоа е нашата надеж. Христос дојде, воскресна, за да бидеме со него во Божјото царство. Тој го вети тоа. Тој ги исполнува ветувањата, ги исполнува пророштвата. Не зависи од тоа ни што поменуваме. Не зависи тоа што ќе не очекува понатаму. Ние нема да бидеме разочарани единствено ако твојата вера е во Христос како Спасител и Господар. Тој решава што ќе ми се случи. И јас сум задоволен од било што е да се случи. Зошто тој е Господарот кој управува со себе мојот живот. А на крајот тој ќе ме земе во неговото царство, каде што вечно ќе управува. Тоа е мисијата на неговата служба. Тоа е неговото месијанство.
да го следиме поради она што е, а не заради превремените ползи. Господ ни дава на вистина таква вера, да го познаваме вистинскиот Христос. Зошто? Се што е напишано во Библијата е напишано за да поверуваме дека Христос е Месијата, помазаникот, Божиот Син, и да имаме вечен живот од таа вера. Тоа е единствената цел.